Денеска имавте прилика да видите и на презентациите, и на делот видео и фотоматеријалот, дел од нашите херои, кои што овие денови и овие недели буквално секојдневно работеа на заштита на нашата држава и нашите граѓани од огнената стихија. Речиси 10 дена, буквално сите државни капацитети се ставени целосно во служба на справувањето со пожарите, кои можевте да видите се проширија речиси во сите делови на државата. Армијата и нејзините припадници, како и многу пати досега, покажаа дека секогаш и секаде се први да одговорат на барањето на граѓаните и државата, да се вложат со целиот капацитет, со целото знаење, со целата нивна опрема, за да спасат прво човечки животи, а потоа да ги спасат и материјалните добра и природните добра на државата. Во изминативе денови малку имавме прилика да ви се обраќаме, но мислам дека сега е добар момент да се зборува за тоа што и како сработи армијата изминатиот период. Ангажирани беа и се уште се сите капацитети на армијата, човечкиот потенцијал и нашите воздухоплови, за кои во ниту еден момент практично немаше простор за одмор. Ангажирани се пешадиски единици од командата за операции, по-конкретно првата бригада, специјалните сили и целосно беа ангажирани припадниците и воздухопловите на воздухопловниот винг. Буквално сите капацитети заедно со логистиката кои имаат знаење и умење да се справуваат со огнените стихи. И полковникот Пеовски е апсолутно во право. Ова што денеска се случува започна многу порано, уште од крајот на јуни. И без многу врева, без многу дискусии, без многу најави, особено припадниците на воздухопловниот винг учествуваа на повеќе локации за да спречат да се разгори огнот. Ова утро сите вие добивте соопштение од Министерството за одбрана дека 1500 припадници се ангажирани. Денеска чувте 1614. Тоа е затоа што оваа бројка постојано се менува и оваа бројка постојано изминативе денови растеше. Над 1000 припадници на армијата секојдневно се во фаза на приправност. Како што во Прилепско имавме еден дел од војниците присутни на терен, а еден дел во касарна, за да можат да прискокнат во помош ако е тоа потребно, таквата ситуација ќе ја видите во речиси секоја касарна и во речиси сите единици на армијата. Во просек дневно помеѓу 250 до 400 војници со целосна опрема, механизација и летала беа ставени на располагање на цивилните институции за да помогнат. И практично ова е најголемата бројка на човечка сила која што се вклучи во гасењето на пожари. Динамиката на прелетите на воздухопловите за кои говореше командантот беше исто така буквално на граница на возможното. Повеќе од 80 прелети со над 650 тони исфрлена вода. Безпоштедно, без резерви, без калкулации, армијата излезе и за своите граѓани и за својата држава. И јас сакам да кажам овдека пред вас дека навистина ми беше чест што можев и директно на голем дел од припадниците на армијата да им се заблагодарам за овој нивен голем ангажман и ризиците со кои што се соочуваа и на земја и особено на воздух. Ги посетив нашите војници и офицери и во Старо Нагоричане, и во Беровско-Пехчевскиот регион, и во Прилеп, и во Штип. Денеска имав прилика да поразговарам со голем дел, најголем дел од припадниците на воздухопловниот винг. И сакам да ви кажам дека во право се кога велат дека не сакаат да се фалат. Ама мислам дека сите заслужуваат највисоки оценки и пофалби, дека тоа што го сработија беше навистина херојство. Ниту еден од нив не постави прашање, ниту еден не се скри, ниту еден не замина во најтешкото, туку сите беа присутни и тоа беа присутни навистина постојано. Со неколкумината офицери кои денеска ги гледате пред вас,
се слушав, речи си, секое утро од 6 наутро до полноќ. Тие беа на работа. И тие беа на работа, бидејќи нивните војници и старешини беа на работа. И мислам дека во вакви моменти, јас како министер за одбрана чувствувам потреба на сите нив да им се заблагодарам и да кажам дека ниту јас, ниту оваа држава тоа нема да го заборави. Како и другите држави во нашето соседство, па и други држави на европскиот континент кои деновиве се борат со уште потешки огнени стихии, и Северна Македонија немаше да може сево ова да го сработи, да беше сосем сама. И тоа е вредноста на добрососедството, тоа е особено вредноста на сојузништвото. Можев да побарам и лична помош од моите колеги, министерот за одбрана на Словенија, министерот за одбрана на Романија, и заради нашето членство во НАТО. Заради контактите кои веќе како членки сојузници ги имаме секојдневно, постојано. И во вакви моменти, мислам дека сите дополнително разбираме колку е важно тоа сојузништво и колку е важно да бидете дел од тој клуб. Сакам да се заблагодарам на сите сојузници, сакам да се заблагодарам на Словенија за молскавично брзата реакција, да се заблагодарам не само на словеничкиот, туку и на романскиот колега кој за помалку од 24 часа донесоа одлука и испратија своји сили. Словенија на копно, Романија во воздух. И тоа авион со голем капацитет кој веќе неколку дена заедно со нашите воздухоплови интервенира на различни локации. Сакам да се заблагодарам исто така и на помошта која што ја добивме од Србија во поддршка на нашите напори од воздух, како и помошта што ја добивме од Австрија, за која што и овие денови мислам дека целата држава се обедини во пораката на благодарност кон земјите. Сакам да подсетам дека и ние како држава во минатото сме имале ситуации кога сме нудале и сме давале ваква помош, и тоа ќе продолжиме да го правиме и понатаму. Климатските промени ни покажуваат дека ова е новото нормално на кое што мора да се навикнеме, да се прилагодиме и да се подготвиме. И таа нова ситуација треба да не учи дека сме еден за сите, сите за еден. И јас навистина сакам да се заблагодарам на сите кои помогнаа и да кажам дека секогаш ќе можат да се надеваат и на наша поддршка. Тоа е вредноста во која што веруваат и нашите соседи и нашите НАТО сојузници, дека заедно можеме подобро да се справиме со сите овие предизвици. Дозволете ми на самиот крај да спомнам дека на неколку локации, во неколку разговори со нашите старешини, армиски и војници, добив вознемирувачка информација дека и тие се сомневаат дека еден дел од причините за пожарите се врзани со човек. Дека се намерно предизвикани и дека тоа им ја прави задачата понекогаш да изгледа невозможна. Како што каже еден од старешините, ние гасиме и после 2 сата на слични локации го гледаме истото дека се случува. Мојата порака и денеска, како и пораката на армиското раководство, е дека армијата останува будна и остануваме распоредени на повеќе локации, меѓу другото и за да спречиме понатамошна ескалација. Нема да дозволиме ниту еден човечки живот да биде во опасност заради ваквите неодговорно или криминално однесување, буквално се едно. На крајот, на припадниците сите на армијата, на генералштабот, на командата за операции, на воздухопловниот винг, сакам да ја пренесам нашата порака како влада на голема благодарност во име на граѓаните на Северна Македонија, што беа тука и што покажаа дека армијата стои на располагање и дека е подготвена во брзи рокови, со брза реакција, со целосна мобилизираност да понуди спас и да понуди дополнителна помош на сите граѓани. Им честитам навистина и да порачам дека за жал нашата работа продолжува и понатам. Ви благодарам. Во наредниот период најнапред би сакал да го истакнам нашето жалење во однос на штетата што е направено на природата и временскиот период кој ќе ни биде потребен како држава, како нација да закрепне и да се врати во таа позиција што беше шумата.
Во наредниот период ќе се обидам да ве избрифирам во однос на командата за операции целокупната слика што е сработена во изминатиот период. Во периодот 1.8.2021 година Република Северна Македонија беше зафатена со низа на пожари низ цела територија. По барање на Центарот за управување со кризи, а по наредба на Врховниот командант на вооружените сили, армијата активно се вклучи во гасењето на пожари од 2.8.2021 и на располагање ставивме 1000 луѓе. Ангажманот на припадниците на командата за операции беше вкупно на 12 локации низ цела територија, претежно по непристапниот терен зафатен со пожари. На овој слайд може да видите кои све локации беше ангажирана за справување со пожар и статусот моментален на тие места. Во непрекината комуникација и координација со Центарот за управување со кризи, локалната самоуправа и сите други инволвирани субјекти во справувањето со пожарите се ангажира потребен персонал и средства од речиси сите гарнизони на армијата, вклучувајќи ги воздухопловите и воздухопловниот винг. Вкупно, до денеска се ангажирани 1614 припадници од командата за операции со потребна опрема, техника и 3 воздухоплови од нашиот состав. Голем дел од нашите војници старешини несебично, пожртвувано ги мина ноќните патрулирања и гасејќи пожар пред нашите села и населени места во Кумановскиот, Кочанскиот, Беровскиот, Делчевскиот, Пехчевскиот и Велешкиот регион. Како командант на команд за операции, ја користам прилика да изразам јавна благодарност до сите припадници на армијата во гасењето на пожари за нивната посветеност, пожртвуваност и храброст. Но, во исто време, сакам да им се заблагодарам на сите семејства и родители за пружената поддршка и разбирање. Голем дел од семејните годишни одмори и обврски се прекинати и ставени на мирување се до целосно локализирање на пожарите. Во однос на моменталната состојба и интензитетот на делување, би сакал да споделам наредниот период одредени информации. Секој ден во вечерните часови се преземат мерки и активности во координација со оперативните побарувања пред донесување на одлука за дејствување на терен од земја и воздух и се постапува кон нивно извршување врз база на истакнатите побарувања доделените приоритети од Центарот за управување со кризи. Во регионот на Берово денеска ќе се продолжи со гасењето. Како може да бележите во слайдот прикажан, тоа се локациите со бројната состојба на ангажирани луѓе во изминатиот период. Значи, вкупно во регионот на Берово денеска ќе се продолжи со гасење на пожар, иако е локализиран. Во Делчево, во регионот на село Разловци, пожарот исто така е локализиран, но имаме припадници на терен да интервенираат доколку повторно се запали. Во Пехчевск, односно село Будимирци, село Митршинци, исто така пожарот е стаен на мирување. Додека во Прилепско, по-конкретно во село Топлица, пожарот е локализиран и таму ќе дејства авионот од Романија кој е подчинет под наша оперативна команда. Исто така во село Дрен и село Смолани пожарот е локализиран и е под контрола. Нема опасност да се прошири. Додека пожар активен со намален интензитет имаме во источната страна на планината Кожув. Во Скопскиот район, односно во село Раович и село Букович, во општина Сарај, пожарот е активен и таму имаме испратено припадници од армијата, благодарам, кои действуваат покопно, но исто така во тој район планирано е да действа и авионот од Романија. Во районот на општина Петровец, по-конкретно село Дивља, пожарот е локализиран, но се уште имаме припадници во тоа подрачје. Во районот на Штип, местноста Драгоево и село Селце, пожарот е изгаснат. Исто така во делот на нашите складови Кривидол, пожарот е локализиран и изгаснат. Во районот на Куманово, село Ранковце, пожарот е целосно локализиран. Во сите гарнизони
Од армијата имаме подготвени сили и средства кои се во приправност и доколку е потребно истите може да бидат ставени во функција на терен одма. Уште еднаш сакам да нагласам дека потврдуваме нашата решителност и остануваме посветени понатаму, ги ставаме на располагање сите наши ресурси во функција на гасење на пожарите и целосно се ставаме во заштита на нашите граѓани. Армијата секојаш била и ќе остане во функција на граѓаните. Ви благодарам. Јас сум полковник Стојко Пејовски, командант на воздухопловната компонента на армијата во составот на Министерството за одбрана. Во наредните 5 минути ќе се потрудам да презентирам извршувањето на активностите на хеликоптерските единици за време на ангажирањето во периодот од отпочнување на проширување и действување на пожарите во државата. Во моето 30-годишно искуство, многу пати сум бил дел од вакви кризни ситуации, кои за жал од година во година ни се повторуваат, како што се, например, пожарите, поплавите, пружење на помош на настраданото население во зимските месеци, во завеаните региони и многу други ангажмани и мисии. Секогаш било тешко, но сме се справувале со сите предизвици. Денес можам да кажам дека воздухопловниот винг, како составен дел на армијата на Република Северна Македонија, во рамки на своите можности, максимално, брзо и ефикасно одговори на потребите за пружење помош за гасење на пожарите со кои се уште се справуваме. Нашиот ангажман за пружење на помош при гасењето на овие пожари започна уште на 29 јуни во реонот на општина Чашка. Веднаш потоа следеше и ангажманот во општините Липково и Македонски Брод. Интензитетот на воздухопловната подршка за пружење на помош при гасење на пожарите постојано се зголемуваше од 29 јули во Кочанскиот регион, па потоа следеше и реонот на Гевгелија, Старо Нагоричане, Куманово, Петровец, Прилепско и во овие денови уште се отворија и уште нови жаришта. Воздухопловниот винг со своите капацитети непрекинато и секојдневно учествува во справување со огнените стихии и на останатите локации од највисок приоритет за државата. Како кулминација на моменталната кризна состојба се веќе 5-дневните активности во Пијанечко-Малешевскиот регион. Најинтензивните пожари ја наметнаа потребата за скратување на времето потребно за прелет на хеликоптерите од Скопскиот аеродром и доведување на истите во близина на опожарениот регион. Се со цел да се зголеми бројот на циклуси на земање на воздух, на вода и истурење на истата врз опожарените подрачја. За таа цел организиравме истурена позиција за дополнување на хеликоптерите со гориво во близина на опожарените региони, конкретно во реонот на село Смојмирово. Со тоа ја зголемивме брзината, ефикасноста и, што е најважно, количината на исфрлената вода во опожарените подрачја. Мора да напоменам дека хеликоптерите со истурење на ведрата со вода врз пожарот само го загаснуваат истиот. Тие се само помош на онај персонал, на оние луѓе кои работат на земја, на онај човечки фактор, кој воедно и представува как носител и единствено човечкиот фактор на земја. Носителот може во потполност да го угаси пожарот. Ние сите очекуваме хеликоптерите дека го гасат. Не, ние помогнуваме во гасењето, а финалето го завршува персоналот на земја. Заклучно со вчерашниот ден, реализирани се огромен број на хеликоптерски полетувања и исто така во последен период и авионски полетувања, како на домашните, така и на странските хеликоптери и авиони, при што се исфрлени повеќе од 800 тони вода, во моментот 850. Моментално сме ангажирани денеска
на 2 локации со капацитети и сили потребни за локализирање и ставање под контрола на опожарените подрачја. Со исто темпо продолжуваме и ќе продолжиме понатаму и во наредните денови, се со цел ставање под контрола и гасење на сите опожарени региони. Сакам да напоменам дека голем предизвик ни представуваат и екстремно високите температури на воздухот, кои сега во моментот достигнуваат 41 степен во ладно. Кога ќе излезете на стајанка, кога ќе влезете во воздухопловот, таа температура се качува и до 60. И да не ја заборавиме и температурата на допожарените подрачја со пламените јазици, каде што јас не можам да ја измерам до која количина, до која ниво пристигнува, а воздухопловот се наоѓа точно изнад него, изнад самиот пожар при истурањето на ведрото. Но и покрај тоа, динамиката на извршувањето на задачите продолжува со несмалено темпо. Ние и понатаму ќе ги почитуваме сите ограничувања и безбедносни мерки и процедури, како на техниката, така и на персоналот, одреден за учество во реализацијата на извршувањето на летачките активности за гасење на пожарите. Посебно сакам да напоменам дека во целиот овој процес, во целиот овој циклус, ние синхронизирано соработуваме со сите надлежни институции од државата во справувањето со огнените стихии во опожарените региони. На оваа мапа, на левиот слайд, се прикажани активните пожари кои од почетокот на реализацијата на 29. јуни до сега, каде што воздухопловната компонента учествувала со сопствени воздухоплови, независно дали биле само од македонска страна или подпомогнати од воздухопловите од странските армии. На сите вас ви е познато дека во извршувањето на овие летачки активности добивме помош од Република Србија со хеликоптери за извршување на овие задачи и во моментов од Романија. Само уште малку. Широчината на најкритичните подрачја, конкретно на Пијанечкиот регион, каде што ги опфаќа градот Делчево, Пехчево и Берово, е во широчина од 8 км и 16 км. Овој пожар во моментот е ставен под контрола и моменталната ситуација на денешниот ден после извршувањето на летачките активности на нашите хеликоптери во моментов изгледа вака. Значи, во моментот се рачуна дека пожарот е ставен под контрола, има уште еден мал чат, има единици на земја и веќе за тој пожар мислам дека понатамошни ангажмани на хеликоптерските единици не се потребни.